Што ни се случува во државата ако речиси сѐ зависи од албанскиот фактор? Ако политички аналитичар Албанец јавно на телевизија вели дека албанските политичари во државава нашле село без кучиња и прават што сакаат, ако Министерството за култура не финансира романот Блаже Миневски за љубовта на Гоце Делчев, ако национални фестивали како Макфест или Драмскиот аматерски фестивал добиваат трошки, а при тоа некои ново компонирање, новитети, особено на албански јазик, добиваат огромни суми, како да се од најголем национален интерес. Дали е тоа плаќање цена на некаква политика или можеби е казна за дел од општините и културните установи за резултатите од последните локални избори? Уште повеќе, за автори кои се дрзнуваат да ги критикуваат власта, министрите во неа и политиките што ги спроведуваат. Поедини културни работници во Кочани велат дека е време да се обединат и сите заедно да се откажат од недоволните пари кои им се делат без критериуми и неправедно. Штипскиот градоначалник веќе најави дека фестивалот на забавни мелодии ќе го организира од средства на општината. Веројатно и кочанскиот ќе мора да покрие најголем дел од трошоците за ДАФ. Но прашање е дали на нив ќе дојдат ресорните министри кои повеќекратно им ги скусуваат парите.